Наредното рочиште продолжува на 23.11, а денеска сметам дека од исказот на сведокот Петар Атанасов, кој што е од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, се потврди дека сосема коректно, политички и деловнички била водена таа седница, ги користам неговите зборови. Од исказот на господинот Фадил Зендели се утврди дека ниту пред другите пратеници од пратеничката група на БЕСА воопшто не знаеле што ќе направи на говорницата Зекирија Ибраими или дека евентуално ќе ја пее таа химна, и сметам дека со ваквите изјави за коректност на водење на седницата и од претставниците на тогашната позиција, Социјалдемократскиот сојуз, каде што и нивни пратеници потврдија дека имало повици од претседавачот Трајко за откажување од право на збор, се руши обвинението за прекршување на деловникот од Трајко Вељановски, со оглед да се негови докази во фаза на изведување.